како организација на пациентите со ХИВ, како организација кои што работат на превенцијата на ХИВ повеќе од 20 години, исклучително сме загрижени, што според нашите информации, буџетот за програмата за ХИВ за 2025 година е предвиден за сега да изнесува само 90 милиони денари, кои што нема да бидат доволни ниту за обезбедување на животоспасувачка терапија, а за во однос на мерките за превенција, тоа ќе значи целосно нивно затварање. Огромна е загрижеността и вознемиреността кај пациентите од тоа постојано стравување дали навреме ќе има терапија и дали ќе се случи прекин на терапијата, кој што секако не сме да се дозволи, мора да се избегне по секоја цена, бидејќи може да значи драстично влошување на нивната здравствена состојба, а исто така може да значи и појава на отпорен резистентен вирус, кој што понатаму ќе бара многу поголеми трошоци за третирање и исто така ќе значи ризик од расширување на епидемијата. Мерките за превенција се и во овој момент од кратењата што се случија во изминатите две години сведени на минимум, доколку не се обезбедат необходните средства за кои што министрите за здравство и за финансии се веќе информирани и свесни, а тоа ќе значи целосно затварање. Оно што како земја сме го постигнале во контрола на епидемијата, ќе значи дека го губиме, дека повеќе од 25 милиони долари инвестиции во изминатите децении ќе бидат целосно изгубени, а ние како земја повторно ќе имаме појава на епидемија каде што во услови каде што во светот епидемијата се става под контрола и глобална цел е до 2030 година да ставиме крај на овој проблем како јавно здравствено прашање. Самата терапија е една клучна мерка и алатка во синџирот на спречување на епидемијата на ХИВ. Кога луѓето почнуваат со терапија, таа го потиснува вирусот и тој понатаму не може да се пренесе на други лица, ниту преку сексуални односи, а ниту од мајка на дете. И не случајно ние во изминатите неколку, само во изминатите неколку години има 14 дечења родени од родители, каде што едниот родител се едно дали мајката или таткото биле ХИВ позитивни. Нас како земја треба стратегија да ни биде што повеќе недиагностицирани лица со ХИВ да откриеме и тие да ги ставиме на терапија. Тогаш практично на тој начин ја решаваме оваа епидемија и ставаме крај. Колку годишно се откриваат нова диагностицирани со ХИВ и колку во моменто се лекуваат? Во просек во годишно се диагностицираат околу 46 случаи, тоа е просек за изминативе 5-6 години, а во моментот се лекуваат повеќе од 430 пациенти со ХИВ на клиниката за инфективни болести.